само довербата на во тимот е на највисоко ниво во моментот. Имаме добра енергија, веруваме у себе и нормално одиме на победа. Велика Британија нормално е квалитетна репрезентација. Они завршија втори во нивната група. Очекуваме добра игра од нив. Они се брзи, атлетични, но ние мислам дека сме фаворити во утакмицата што следи и, како што кажав, очекуваме победа.